Реконструкцијата на Соколана ќе продолжи кон крајот на месецов, информираше градоначалникот Максим Димитриевски на вчерашниот брифинг со новинарите. Тендерската постапка за засилување на статиката и промена на кровниот покривач на Соколана е завршена, а добиена е и градежната дозвола, истакна Димитриевски. За него реконструкцијата на Соколана е проект од значење не само за општината, туку и пошироко, бидејќи станува збор за објект кој е под заштита на државата, за што очекува владата во иднина да обезбеди дополнителни средства со кои што ќе се помогне во реконструкцијата на истиот. Износот кој што ни беше доделен од страна на владата, а потоа беше повлечен со образложение дека не сме го изреализирале тој износ, а во меѓувреме, како што знаете, изработивме проект и чекаме повеќе од една година на добивање на согласност и конзерваторско мислење. Од моментот кога ги обезбедивме сите согласности, требаше да ни биде дадена уредна дозвола, бидејќи тој е објект под заштита на државата и Министерство за транспорт и врска, ки всушност ја издава градежната дозвола. Беше донесена дозволата, потоа експресно укината, реагиравме до Министерството, ни образложија што дополнително треба да обезбедиме документација. Еве, конечно, мислам дека пред 7 дена ја добиваме дозволата и ние имаме од буџетот обезбедено некаде околу 8 милиони денари, приближно ви кажувам, тоа е нешто сличен износ како што беше обезбедени од владата. Се надевам, може би во иднина и дополнителни средства ќе се обезбедат од влада. Освен реконструкција на Соколана, Општина Куманово планира и нов современ градски пазар на локација на зелениот пазар во градот без содржини за домување. Ние сме во фаза на изготвување на идејно решение за изградба на современ градски пазар на локација на зелениот пазар, каде што првично сакам овде отворено да ги демантирам сите наводни спекулации во јавноста дека на оваа локација градскиот пазар ќе се урива и ќе се гради комплетно стамбено деловен центар. Тоа не е точно. Општината би сакала да изгради современ пазар, модерен пазар, но без содржини за домување, значи, кој што би имал подземно паркирање, по примерот на 1. мај Куманово, и дополнителни содржини, модерни тезги, отворен зелен пазар, затворен дел на пазарот и сето она како што не личи, но сме во постапка за затворање на постапките за стекнување на собственост на земјиштето, бидејќи тоа не е предходно завршено од ниту еден менаџер на јавното предпријатие, ниту пак на општината. И верувам, откако ќе ја завршиме целата таа правна процедура, дури тогаш, значи, ќе пристапиме на конечно изготвување на едно реално решение или проект согласно важечката урбанистичка планска документација на оваа локација, која што не предвидува градба на зграда или стамбен комплекс, туку предвидува деловен комплекс со компатибилни содржини. Димитриевски најави изградба на 4 нови детски катчиња на територијата на Општина Куманово, и тоа локалитет Водовод, улица Есперанто, улица Лесковачка и село Черкези.